Последниот кујунџија, така себе си се нарекува Џемил Јусуфи, кој денеска ја отвори својата кујунџиска работилница. Веќе 35 години обработува злато, сребро и бакар. Неговите предци биле златари, а децата сакаат да го проложат неговиот занает. Но вели дека работи само од мерак, бидејќи многу малку се заработува. Потребна е поддршка за да се обстои. Овој момент нема никаква државна стратегија со која ќе се заштитат занаетите. Например, еве јас како кујунџија. Порано имаше многу занаети, а денеска нема. Ништо не постои. Нема наланџија, нема самарџи. Колку што знам, во развиените земји има многу занаети, а државата ги поддржува и им дава многу бенефиции. Таму имаат помош за да бидат самостојни. Ние ги плаќаме редовно сите давачки, иако имаме помалку работа. Порано во Тетово имаше десетина кујунџи. Денес останав само јас. Оваа работа ја работам со задоволство. Може би затоа и сум обстанал, зашто со неа семејство не се гледа. Денеска во Подем се така наречените услужни занаети, фризери, автомеханичари, електричари. Сепак во постарите тетовски населби може да се сретне по некој чевлар, лимар, оджачар, терзија, да се видат традиционалните народни носии. Познавачите велат дека изумирањето на старите занаети е неминовно, бидејќи новото време носи и нови потреби. Сепак од комората на занаетчии сметаат дека е потребна заштита на занаетите како редкост и традиција. Од тоа корис би имала и државата, особено со развој на алтернативниот туризам. Старите занаети самото време ги гази, народ помалку има потреба од такви работи. Едино што може тука да се прави е тоа, значи, да се заштитат тие на некој начин, да не се оптеретуваат со големи давачки, да не се оптеретуваат со фискализација и така натаму, туку да се подпомогнат самите тие да обстојат, да работаат во интерес и на развојот и на туризмот во овој регион, да речем, а и во регионот на целата држава наша, значи. Вие како занаетчиска комора и воопшто државата, има ли стратегија за заштита на овие занаети? За сега се работи се уште за заштита, значи, на овие занаети, да може да се изнаде начин и решение на кој начин ќе може да бидат тие заштитени, да не бидат, како што реков, повторетени, а да обстанат, значи, како куриозитет, значи, во местото на своето делување каде што работат. Обстојувањето на старите занаети значи дека ќе продолжи да живее еден составен дел од нашата култура и идентитет.